Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Направете една анализа наназад на шпанската репрезентација баш така како што кажа. Тоа е еден проект од 10 години. Не случајно стана европски шампиони, па стана светски шампиони, па повторно одбрани европската титула. Јас ги следам тие деца одамна, а посебно кога стана првпат европски шампиони, малце закопкав да видам како тоа го проектирале шпанците. Нема случајности. Значи, тоа е проект, тие Чави, Иниеста, Чави малце повозрасен, Пике, Рамос, тоа се све деца од скоро слична и иста категорија. Тие деца од 15 години се проектирани да бидат репрезентација, да бидат најдобрите од Шпанија. На 17 години прават успех, освојуваат титула повторно во Европа. На 19 години истите тие деца повторно се во врв во Европа. На 21 година повторно истите тие деца се во врвот во Европа. И нормално на светските манифестации како младинци. И одеднаш на нас ни доаѓа чудно, е, Шпанија стана европски шампион. Да, ама вратите го проектот на назад. После 4 години, после 2 години до европското, Шпанија станува светски шампион. Еј, види каков успех направи. Да, ама дај да се сетиме дека од 15 години тие заедно работат. И на крајот ја одбранија и титулат. Е, сега, например, доаѓа смена на генерација. Нормално е ова што се случува дека Шпанија сега тешко ќе може да одбрани титулата. Јас се сеќавам пред 7-8 години, Боби Бабунски поднесе еден таков проект во ФФМ. Јас го видел со своји очи. Значи, не раскажувам дека нешто сум слушнал. Не, го видел со своји очи тој проект. Тој тогаш кажа, еве проект да фатиме деца од 13, 14, 15 години и да ги тераме 10 годишен циклус. Тие неминовно ќе имаат успех. Не, во Македонија се оди инстант. Сега, јас можам да кажам дека... ќе направам сега мала дигресија. Да. Можам да кажам дека единствен човек кој што го гледам со вистинско срце, дека стварно сака, не гледа бизнес во тоа, да, е Горан Пандев. Да. Значи, тој како ветеран сега се враќа да го подкрене моралот и ентузијазмот во репрезентацијата. Но, да бидеме искрени, тука не може ништо да се случи. Нити ќе заминат на европско, нити на светско, да не се лажеме. Она што треба да го направи ФФМ, и ова е краток период од 21 да стигнат до апсолута што ја викаат шпанците, како што тие го направи успехот. Не, да се вратиме наназад, на 15 години, на 17 тие деца да ги тераме. И тогаш, за 10 години или за 8 години, Македонија може да очекува успех на европско или на светско за прв пат да заигра. Академија Пандев е единствен тим кој што функционира по правилни европски и светски стандарди. За 3-4 години Академија Пандев, вака како остане како сега што е, да не се спојува, да не се врзува како што Македонија сака инстант клубчинг и инстант репрезент. Не, да си остане по овој проект. Тоа ќе биде првиот клуб што ќе игра во Лига на шампиони во УЕФА од Македонија. Јас сум сигурен во тоа. За 3 до 4 години, еве да сгрешам една година плюс. Ама јас сум сигурен во тоа. Затоа треба и федерацијата и државата да го стимулира тоа, не да му прават тоа што му прават. Јас кога дојам во Струмица слушам, стално се прашувам, зошто до сега како нема проектот и Беласица и Пандев? Да не навлегувам во тие работи, сите ги знаете зошто се случува. Во ФФМ има луѓе, генералниот секретар Филип Поповски, таму се тркачите кои што 10-15 години од својот живот ги имат вложено максимум, Жаре, Марио и сега да не ги редам. Не председател, председателот го интересира кешот и многу не ни го познаваат во Европа. Е, искрено, јас отворено го кажувам тоа. Нема некој од Португалија до Русија или горе од Шведска до Кипр што не го познава Горан Пандев. Гледате што прави овде во Струмица, гледате што прави за Македонија. Но тоа како резултат не е тоа што нам ни треба. Нам сега ни треба таков проект од 15 години што го направи шпанците, од 15 до апсолута. Од 15 Македонија да вложи сите ресурси да ги вложи во тие деца, па да ги истера до 17, па истите тие до 19, па истите тие до 21, и тогаш може да очекуваме. Овие деца сега, ако вложат, ајде викнете го Боби Милевски на гости.
сите мора да му честитат за успехот. Но нека биде искрен Боби Милевски и нека каже во какви услови работи. Ова е успех исклучиво на ентузијазмот на Боби Милевски, тие неколку луѓе околу него и децата. Нема ресурси што треба да им се, што им се даваат. Не, не треба во апсолута во нашата сениорска да се вложува толку многу. Сите пари фрлете ги сега во, не фрлете ги, вложете ги во овие деца во 21. Направете им максимум услови какво што Македонија немала. Тие ќе направат успех на европското. Јас гарантирам. И подоцна, концентрирајте се со финанси на 15 години. Значи тоа не е ништо, јас ова што го кажувам, не го измислив јас. Ова е проверена работа, проверена тактика, што Македонија мора да има трпение. Не може, ништо не направиме, одма ги плюкаме. Не можеме ништо направиме. Филе, дали тоа е резултат? Односно, како го размислуваш ти, младинците одат во нагорна линија, сениорите паѓаат на светската ранг листа? Затоа што сениорите се фатени од ваму, од онаму, тоа не се базични фудбалери кои што ние сме мислеле Јахович, Махович, тоа се све, хап, ке слушам, еј, овој прави таму супер, леле, пет гола дал, викај го во репрезентација. Јас ви кажувам, ајде, Несторовски, окей, го гледаме што работи. Единствен човек, без да ги навредам другите, кој што дава максимум од себе, пак ќе кажам, значи никој да не ме свади погрешно, тоа е Горан Пандев. И тука е завршена приказната, завршена е. Е, не мора сега да го трошиме неговиот авторитет и ентузијазам на апсолута. Не, дај да го потрошиме неговиот авторитет и ентузијазам на оно што го прави он со младинците во Академија Пандев. Дај да го потрошиме неговиот авторитет и ентузијазам да почнеме од 15 години. Кај брзаме? Животот нема да запре за 4 години. Македонија треба да очекува после 22 или 24 да игра на европско и на светско. Е, кога сме овде? Сметаш ли, Филе, дека побрзо ќе влеземе во Европската унија отколку сениорите ќе заиграат едно светско фудбалско првенство? Што сметаш ти? Не, мислам дека побрзо ќе Македонија може да стане и светски шампион отколку да влезе во Европска унија. Шега, ни едното ни другото немам визија вака како се работи. Се надевам дека овој успех на младинците од 21 ќе им врзе шамар барем на некој што сакаат инстант успех. Посебно на председателот на федерацијата, кој што треба веќе да застане да каже да, знаеме, не е само профитот, не е само парите што он ги обработува и одработува, знаеме за кого и како. Ноќен експрес на канал 77.